Новите ограничувања за движење на сточарите ќе им донесат нови и уште поголеми проблеми. Викенд периодот практично стоката која ја чуваат подалеку од домовите ќе остане и гладна и жедна. Стоката мора да пасе, мора да излегне. Од деве. Нема не смеам. Како не смеам? Како оде полицијата натам нам, така и ние мора да одиме. Стоката мора да јаде, сака да јаде. Па ако треба и ќе спиеме, та шо, не е проблем тоа. Па проблеми треба да пастови. Стокот шо ќе јаде, треба да јаде. Арно, ма карантин шо правим? Шо да? Ќе видиме. Освен исхраната на животните, проблеми е и што со млекото кое се мози два пати дневно. Ако не се расипе храната, те прегори. После ќе давали млеко? После, тешко. Ќе удари на вими, се расипе. За надминување на овој проблем, од владата и ресорното министерство предложија сточарите преку мејл да бараат посебни дозволи за движење. Но компјутери, интернет и мејлови за голем дел од нив, најблаго речено, се непозната работа. Нема компјутер со овците тука, само стапо и одење. Нема млади, сам сам ти тука, гледаш. Стоката си пасе, јас си стоам подпрена стапо и така. Е, од дека знам, јас до сега не сум ни компјутер видувал. Не си работил така? Не. Со сличен, иако поблак проблем, се соочуваат и земјоделците. Сега е период на интензивно сејење и садење на градинарските култури, кои за нив исто така се живот. Првата реакција на ова стигна од Пехчево. Имам 67 години, а сега Филип ќе гледам ограничени движењето тука на... Движењето не ограничи. А имам земјоделие и искам да работа и попитах полицијата Берово дали могат да си работа земјоделието. Имам за окупување дрвца. Децата не сами тука, а сам сам. Кажете им што да прават. Што во овакви ситуации е крајно неизвестно, бидејќи јасно е дека никој од сточарите нема да дозволи стоката да гладува и умира пред очи, поради глад или немолзење. Ова е проблем барем за половината сточари од регионот, кои поправо ќе ризикуваат казни отколку да ги изгубат стадата од кои живеат. Или едните ќе мижат, или другите ќе плаќаат високи казни. Трето, изгледа нема.